Луксузни чевли, ремени и очила за сонце од познатите светски брендови Гучи, Луи Витон, Том Форд. Бојан Јовановски во јавноста познат како Боке 13-ка, фатен во обид да ја помине царината без да ги пријави брендираните производи. Македонските цариници пронашле 19 парчиња луксузни машки и женски чевли од познатите светски марки. Боки 13-ка се обидал да ги внесе во земјава без да плати царина, со што според документите што ги објави порталот Нетпрес, се сомничи дека го прекршил царинскиот закон и според членот 264 заработил казна од 15.000 евра. Побаравме одговори директно во царинската управа. Канал 5 влезе внатре во царинската управа, од каде не уверија дека ќе проверат информацијата и во кој склад се наоѓа за пленитата роба. Барам таа информацијата не дадете согласно законите, за пристапот од информација од јавен карактер, бидејќи се станува збор за јавна личност. Јас го пренесов и очекувам одговор. Дали на вистина станува збор за тоа? Да. А во кој склад прашавте дали може? Не, чекам одговор. И рековте за кратко, за околу час време рековте за како? Замоли да ми јават што е можна повеќе. Верувате дека јас не знам. Сепак од царината до крајот на работното време, случајно или не, одговор не добивме. Но затоа во неделниот извоштај, објавен пред само два дена, стои дека во патните торби на патник, кој пристигнал со лето од Виена, биле пронајдени 15 пара обувки, машки и женски чевли, папочи и чизми, три машки ремени и еден пар очила за сонце од разни познати светски брендови. Непријавените производи се привремено задржани, а против патниците ќе бидат поведени прекршочни постапки. Го контактиравме и Јовановски, но не сакаше да зборува во камера зашто немал што да демантира. Нема што да коментирам, тоа се спекулации и дезинформации. Не сакам за ова да дадам изјави за било кој медиум. Имам нови проекти на кои се фокусирам периодов. Иако според документите на Нетпрес царениците му ја запленеле робата ноќта на 19 март, веднаш наредниот ден, Боке 13-ка е избран за модна икона и личност на годината.